Opština Štip je domakin na jedan od najstarite sportovi vo svetot sumo borenje. Во спортската сала Јордан Мијалков во Штип, дене започна Европското првенство. Свеченото отворање се случи во 13 часот, пошто започнаа борбите. На Европското првенство учествуваат 200 надпреварувачи од цела Европа, кои се надпреваруваат во повеќе категории, и тоа по возраст и телесна тежина. Секое првенство што се одржува во Штип е празник за нашиот град, изјави градоначалникот на Општина Штип, магистар Илчо Захариев, кој присуствуваше на свеченото отворање на Европското првенство и кој изрази големо задоволство и честитки што Општина Штип е домакин на ваков светски настан. Па најнапред да кажам дека убаво е што имаме такво првенство во нашиот град. Штип има скоро во секој спорт во прва македонска лига, имаме 18 прволигаши. Значи од фудбал, кошарка, ракомет, одбојка, карате, борење, пинг-понг, еве сега и сумо борење. Имаме гости, значи, од повеќе земји, значи, од Холандија, Германија, Велика Британија, Унгарија, Грузија, Бугарија, Македонија. Верувам дека ќе се отвори нова димензија и простор за омасовување на овој спорт, кај нас, бидејќи тоа е спорт кој доаѓа од истокот, од Јапонија. И примитив дека во Бугарија е многу развиен овој спорт. Мислам дека Штип има традиција со борењето и верувам дека овој спорт исто ќе биде добро прифатен кај младите, така да општината ќе го поддржува. Мило ми е дека ќе има денеска дружење на деца од повеќе земји и верувам дека ќе носат убави успомени пред се заради тоа што Штип е традиционално гостопримлив град. Се на се честитки за организацијата, успех на сите. Верувам дека ќе се покажеме како град многу добри. Во Македонија има 5 клубови на сумо борачи кои веќе 5 години учествуваат на државни и европски првенства, каде што имаат освоено добри резултати, изјави председателот на Македонската сумо федерација, господин Виктор Богданов. Имаме гости од 7 држави, вкупно 200 надпреварувачи. Од Македонија имаме 19 учесници, од кои очекуваме да земеме златни, сребрени медали. Македонија е членка во Европската сумо унија од 2010 година, каде првпат учествувавме на Европското првенство во Варна. Значи имаме направено резултат 2012 година во Будимпешта, имаме освоено второ место и минатата година во Бугарија го освоивме третото место. Во 2012 година на Европското во Будимпешта, Савев Бобан го освои високото второ место до 21 година, додека во 2014 година во сениорска конкуренција на Европското во Самоков, Бугарија, Савев Бобан повторно го подигна македонското знаме и се закити со бронзен медал. Експлозивност и сила се потребни за добар резултат, а оној кој што сака да се занимава со сумо борење да го направи од мала возраст, изјави Бобан Савев, кој што утре ке се надпреварува во сениорска конкуренција. Сумо борењето пред се во Европа гледам дека не е само класично сумо, значи сите спортисти претежно некој спорт потекнуваат. Мислам дека боречките вештини добро може да послужат во овој спорт како џудо, како борење, слободен стил исто така и тоа. Тоа овој спорт кај нас е нов, еве ние неколку години, 5-6 години назад пробуваме да го афирмираме, не е толку познат, значи овој е традиционален спорт од истокот доаѓа. Сега ние се во Европа е присутен повеќе години. Ние сега се трудиме кај нас да го афирмираме, да го популаризираме колку можеме, еве се трудиме па ќе видиме колку ќе успееме во тоа. Интересен е фактот дека од оваа година има и надпреварувачи во женска конкуренција. Няма как да се опише ако не си бил спорт. Нема како да се опише овој спорт ако не си бил спортист, за да разбереш колку многу адреналин има во овој спорт. Овој спорт го опишувам баш така. Организацијата е супер, луѓето се прекрасни, не се ни сомневам дека нема да се реализира ваков настан. Втор пат сум во Македонија и многу ми се допаѓа. За втори пат сум во Македонија и многу ми харесва. До сега се надпреваруваа повеќе категории, меѓу кои и македонски надпреварувачи, кои победија во конкуренција од 50, 60 и 70 килограми, а на возраст од 14 до 18 години. Повеќе за победниците и за се останато, екипата на Канал Плюс Телевизија ќе известува за ова европско првенство.